Меѓуетничките односи се еден од најважните столбови на кои што почива современата македонска демократија. Пристапот на институциите на државната власт, кои побараа ние да помогнеме со своето знаење во однос на изработката на законот, беше да се изнајде решение кое што ќе ги унапреди, а не кое ќе ги уназади овие односи. И искрено верувам дека после 9 месеци работа, денеска можеме да кажеме дека добивме решение кое што го постигнува тоа, кое што го унапредува тоа, секако не сметајќи дека ова е единствениот и врвниот и најдобриот начин кој што може да доведе до санирање овој состојби. Имам, а тоа е да му се даде шанса на овој закон. Ви благодарам. Благодарам, претседателе, почитувани присутни, почитувани пратеници, почитувани медиуми. За политичко влијание за формулации кои звучат европски, но не се доволно прецизни да обезбедат правна сигурност. Вистинската цел не е само да избираме помеѓу професионална администрација и правична застапеност. Вистинската цел е да изградиме систем кој ќе ги гарантира и двете подеднакво. Një grup punues i mbyllur në të cilin e tha shumë mirë edhe profesori, me dyer të mbyllura. Më la përshtypje shumë ai momenti kur e përmendi, kur tha në dyer të mbyllura, pikërisht i tillë ka qenë grupi punues. Pas dyerve të mbyllura, të nderuar, të cilët janë përfshirë vetëm përfaqësues nga qeveria dhe akademikë. Барањето на Албанците за вработување се сведе на така наречени договори на дело, односно привремени вработувања. Денес жалат за така наречениот механизам балансер. Во меѓувреме, ако ги прашате, ниту самите не знаат да кажат колку реално се зголемил бројот на Албанци вработени преку овој механизам. Само во една институција, на работни места предвидени за Албанци фигурираат вработени. И тоа: Даниела К. Албанка, Сашко С. Албанец, Цветанка Г. Албанка, Емилија С. Албанка, Јованче Т. Албанец, Лилјана Н. Албанка, Татјана Т. Албанка, Стерија Г. Албанка, Богдан С. Албанец, Драган С. Албанец, Јане Т. Албанец, Апостол Б. Албанец, Томе Д. Албанец.